Јас, Александар, имав безобразна понуда да бидам директор на Зоолошка градина. Така. Од еден скопски градоначалник кој е близок на градоначалничката, ми вели градоначалничката Даниела Арцовска е спремна, вели, да од први ти станеш директор со менаџерски договор во Одма менаџерски договор. Зоолошка градина, одма менаџерски договор, на плата, вели, од над 70.000 денари. Викам, добро, која е цената? Да, има нешто што треба да го направиш, вели, а тоа е да направиш три последователни пресконференции. Првата пресконференција да се откажеш од својот матичен општински комитет од ВМРО-ДПМНЕ Карпош со еден прес. Вели, ние ќе ти смислиме пиар текстче. Добро. Втората, велам, втората е да ти си член на градски комитет, вие направивте таму резултати, не те почитуваат и таму, вели, ти ќе одиш, ќе направиш еден прес пред градскиот комитет и ќе се откажеш од ова, ќе ти смислиме убав пиар текст. И третата, вика, ќе го замрзнеш твоето членство во ВМРО-ДПМНЕ, ќе побараш конгрес од претседателот Христијан Мицковски, затоа што не ја води партијата како што треба. А овој не е член на ВМРО-ДПМНЕ, што ти го збори ова, Не, така? Ова е еден скопски градоначалник, многу близок до градоначалничката. На тоа само се насмеав, станав и си заминав.